кој 90% од изградбата на реализацијата на бетонските работи во однос на изградбата на армирано-бетонската плоча, на армирано-бетонските зидови е завршена. Во горниот дел од каналот, над Чурлински мост, односно над мостот така. На 5 ноември, веќе се избетонирани жардинериите. Останува да се заврши бетонирањето на жардинериите до кружниот тек кај Евана. Мостот кај улица Димитар Влахов е срушен, како што се струшени и 5 пешачки мостови. Така. Со реализацијата на мостот на таа улица ќе се продолжи со рушење на мостот на улица Вардарска, како и на оној поголемиот мост, Чурлински мост познат, така. На улица 5 ноември. Тоа се прави во фази за да може да биде олеснато движењето, односно режимот на сопраќајот да биде запазен и да има циркулирање на возилата. Иако е кажано, од двете страни на овој порој сега нели ќе биде целосно сменет ликот, ќе има ли сопраќајници, дали тие ќе бидат еднонасочни или пак ќе има и од двете страни двонасочни коловози? Во моментот се одвива двонасочно од движење на возилата, која целосно ќе завршиме реализацијата така. На овој проект, односно и таа втората фаза, од кружниот тек до транзитниот пат, ќе се направи нов режим на сообраќај, проект за режим на сообраќај. Предпоставувам дека треба да биде еднонасочно во двете, посебно на двете улици, за да биде попрегледно возењето и движењето на возилата. Но еве да оставиме на стручните лица повторно за тоа да одлучат. Што се однесува до датумот, ме прашавте, крајниот датум за реализација 10 октомври. Сметам дека до тогаш и ќе завршиме со изградбата, со делот на градежните активности, па да останат она хортикултурното уредување.